Златка Иванова е новиот вршител на должност директор на Центарот за социјални работи во Штип. Ова е епилогот од случувањата кои го тресаат Штипскиот центар за социјални грижи, откако мандатот на претходната в.д. директорка истече, а пред да биде сменета, таа му дала отказ на Станко Димитров, кој требало да ја замени. Иако Димитров имаше решение за именување на в.д. директорската позиција и од денес тој требаше да ја превземе функцијата, поради расчистување на целата ситуација и почитување на правната процедура, решено е да се именува друг вршител на должноста. Во меѓувреме, инспектори од Државниот инспекторат за труд веќе ги истражуваат околностите по кои Димитров е одјавен како вработен од Центарот за социјални грижи од Штип. Според информација од Министерството за труд и социјална политика, на Димитров му е ускратено правото на жалба, што отвара терен за инспекциска истрага. Станко Димитров е одјавен од Бирото за вработување на 6.7.2018 година без решението да му биде доставено и притоа не е испочитувано една од основните права од работен однос, а тоа е жалбата која го одложува извршувањето до конечноста и правосилноста. Државниот инспекторат за труд веќе работи на расчистување на случајот. Се вели во соопштението на Министерството за труд и социјална политика. Досегашната директорка на центарот, Сузана Цветкова, на 6 јули го одјавила Димитров од Заводот за вработување, под образложение дека му е истечена лиценцата. Според Министерството за труд и социјална политика, тој го има положено стручниот испит за обновување на лиценцата за работа во социјална установа, која му е со важност од 27 јуни 2018 година до 27 јуни 2023 година, и истата не е услов за извршување на директорската функција.